Сакам да ги известам граѓаните на општина Кавадарци дека пописот на населението, домаќинствата и становите за 2021. година ќе отпочне од 1-ви и ќе трае до 21 април, со што ќе им се овозможи на граѓаните да се евидентираат и да се попишат. Имено од регионалната пописна комисија, заедно со Државниот завод за статистика, ги превзема сите неопходни мерки за успешно спроведување на пописот и така да во оваа насока сакам да ги известам сите невработени лица дека имаат можност, од денес е објавен јавниот оглас на Државен завод за статистика, на нивната веб страница, на општинската веб страница и во три весници, Вечер, Нова Македонија и КХР. И тоа е оглас за ангажирање на попишувачи и реонски попишувачи и реонски инструктори. За територијата на општина Кавадарци ќе бидат ангажирани 86 реонски попишувачи и девет реонски инструктори. Во таа насока можат сите заинтересирани граѓани да се пријават на соодветниот оглас. Пријавата се доставува електронски преку системот на Државен завод за статистика и при што потоа сите кандидати ќе бидат тестирани. Кои се условите кои што треба да ги исполнуваат кандидатите за да се пријават на овој оглас? Се да се државјани на Република Македонија, да се полнолетни и да имаат завршено најмалку средно образование. Од посебните услови потребно е да го познаваат македонскиот јазик, јазикот на националностите кои што се попишуваат, како и да имаат основни познавања со работа на компјутери, бидејќи и самиот попис ќе се спроведува преку персонални компјутери. Исто така би сакал да напоменам за важноста на пописот, дека оваа статистичка операција е една од најважните, затоа што треба да даде резултати за тоа колку градинки ни се потребни, колку школи, колку здравствени установи ни се потребни во секое населено место и истовремено да им помогнат на институциите да можат да креираат програми и развојни стратегии, како и економски стратегии, на пореален начин и истовремено да го, преку овие програми, граѓаните да го почувствуваат ефектот од ваквите придобивки. За крај сакам да кажам дека канцелариите на пописната комисија се наоѓаат во општинската зграда и дека можат да не контактираат секој работен ден сите заинтересирани граѓани кои што имаат прашања со пописот или во врска со објавените огласи. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда.